Галеријата Кора отворена изложба за мајка Тереза. За нејзиното духовно дело и мисионерската улога сведочат фотографиите на хрватскиот фоторепортер Звонимир Атлетич. За духовното дело и мисионерската улога на светицата мајка Тереза, големо сведоштво се и фотографиите на хрватскиот фоторепортер Звонимир Атлетич. Тој за време на животот на мајка Тереза ги следел не само нејзините активности, туку и ги овековечил мисионерските патувања низ светот, како и на претходните папи, но и на сегашниот папа Францис. На изложбата, која што синоќа во галеријата Кора ја отвори кардиналот Винко Пулјич, присутните имаа можност да ги разгледаат автентичните фотографии и на нејзиниот најголем пријател на мајка Тереза, отецот Анте Габрич од Метковиќ, кои заедно низ годините ја ширеле Божјата волја и милост за мир меѓу луѓето и во Индија. Izuzetno mi je drago. Многу ми е мило што изложбата се отвори овде во Скопје во пресрет на доаѓањето на папата Франциск. Мајка Тереза ја познавав од многу одамна и знаев дека и за време на нејзиниот живот дека таа за мене беше светица. Имаме токму така повеќекратна метафора, повеќекратна синтеза, синергија, која ги здружува не само нашите цркви, религии, ентитети од земјата, од регионот, туку пораката е утилитарна, универзална. Светот, човештвото може да се извиши над проблемите со кои се соочува само со многу љубов. Синоќа кога ги видов овие фотографии, ја толку се возбудив, толку добив една духовна сила и морав, цела ноќ пишував една песна. Символичен придонес за овој настан дадоа и учесниците спортисти од Метковиќ на велосипедскиот маратон кој поминаа 750 километри за да го поздрават папата во нашата земја и да го посетат родниот град на мајка Тереза. Tamo gdje dolazi papa. Кога доаѓа папата, тој секогаш каде и да е меѓу народите ја носи пораката за мир меѓу народите. Не ни беше тешко, патувавме во пет етапи од Метковиќ и преку Бока Которска и Албанија. Го видовме Охрид и Маврово и возевме се до Скопје. Prvi put u Makedoniji. Прв пат сум во Македонија и ви посакувам мир. Но сепак желбата на овие храбри спортисти од Хрватска е папата Францис да ја посети нивната земја, но и Босна и Херцеговина, и најавија дека ќе продолжат својата мисија. Таму каде што ќе престојува папата, таму и тие ќе бидат. Утре нова средба на работните групи.